Добро дојдовте назад во студиото на Утрински печат, каде што денеска моце ќе подискутираме за МАГДА, односно за Македонската асоцијација за развивање на видеоигри. Тема која кај младите е доста популарна, но за жал во јавноста е се уште непозната. Со мене во студиото денеска е еден од основачите на оваа асоцијација, односно Даниела Спасовска. Даниела, ви благодарам што присуствувате денеска во студиото. Па, ајде моца да подискутираме за овој настан кој мината нела се одржа во Скопје во Битола Global Game Jamот, кој веќе по 11-ти пат се одржува во Македонија. Што сушност е, која е причината за овој настан и што може да знае народот за од овој настан? Прво да ви заблагодарам што ме поканивте. Овој настан го организираме 11 години, почнавме сосема, речеме не е случајно, меѓутоа по една сосема случајна покана од страна на колеги кои што го организираа настанот, од страна на колешка која што се вклучи во нашата екипа, а работеше во Копенхаген, имаше предходно искуство. Пред 11 години ние речеме да немавме искуство во организирање на вакви настани. И таа дојде кај нас со многу интересна екипа од Nordic Game Jam. Всушност, може би да речам, таткото на сите овакви Game Jam настани. И таа екипа ни покажа како се прави, од тука натаму веќе не оставија да ги правиме работите самостојно. Но всушност, 11 години ние собираме, па да речеме, помеѓу најголемиот број ни било 250 учесници, мислам дека беше 2016 година. Собираме голем број на млади луѓе, најмногу млади луѓе доаѓаат, средношколци, студенти, всушност студентите се најголем број, млади професионалци, веќе ентузијасти или луѓе кои што подолго време работат во IT индустријата, и за еден викенд кој што ние го нарекуваме како да ни доаѓате кај нас на слава, заради тоа што нели гледаме да им обезбедиме секакви удобности во тој за тие два дена. Значи, во еден викенд тие се дружат, комуницираат, од еден тим одат во друг тим, се формираат тимовите тука на лице место, доаѓаат луѓе самостојно, па други бараат што им недостига. И всушност тоа е една голема, да речеме, експлозија на идеи, каде што има невероватна креативност, невероватно дружење, и луѓето мислат некојаш и дека не треба да одат да спијат, така да може да замислите која е таа интересна ситуација. И на крајот од тоа добиваме многу убави игри, и односно секоја игра е направена со многу внимание, многу се посветуваат на неа. Всушност тие се толку посветени што ние треба да им кажеме се треба да запрати да ја направите презентацијата. Инаку што би се рекол, тие би работеле уште доста долго, толку многу инспирирани луѓе доаѓаат на настанот. Да, тоа е баш интересно да се слушне, бидејќи толку млади кај нас, па и на сега ни сведо младите се обседнати со игрите, со видеоигрите, а веќе кога можат да си креираат своји, тоа сигурно уште една многу убава работа за нив е гледачите може да погледаат некои од игрите. Ова играта која што победи оваа година на Global Game Jam, значи... Како се вика оваа игра? Сега, ајде, пишу, темата на која што работеа беше Roots, а играта беше... Multiplay Games беше тимот и ја пишуваше на почетокот играта, јас се извинувам што... Не е никакав проблем, тоа сега ќе можат гледачите во текот на емисијата да погледнат... Всушност, првично, бидејќи јас ги донесов негови видеа, првично ги ставив видеата кои што беа дел од презентацијата оваа година, и може да видите како работе. Ова беше на вистина голем тим, тимот... седум некаде луѓе, може би и повеќе. Ова е веќе втората игра, да, сите беа млади, имаше тројца кои што беа навистина искусни и тоа си се покажа во играта и во начинот на работа, а оваа игра која што го освои второто место, односно ја доби наградата The Developer, беше многу интересна за тоа што има необичен начин на поврзување на, се може да видите, начин на квите са две, ова е само почетокот, како ќе почат двете низи на цвекиња да се јадат меѓу себе. И се сеќавам дека еден од гледачите кажа: "Опа, јас сега ова го полагав, ова е дискретна математика." Да. Тоа е баш интересно и баш е добро за баш за младите да можат вака да се прослават на некој начин. Каков е процесот за една ваква игра креирана е да речеме од македонски млади програмери или креатори нови игри да се пробија на тој пазар на во Европа, бидејќи ако таа игра стане позната во Македонија или да ако се игра само во Македонија, нели нема, не е толку голем пазарот, како таа да се пробија на европски? Вака, воопшто не е тешко, односно, денеска постојат многу канали, многу можности. Тоа е доброто за тоа што ние, барем што се однесува до интернет и што се однесува до IT технологија, имаме се што е потребно во земјата. Има работи кои што не достигаат, ке ги наведам полца, меѓутоа секој тим кој што решил да ја направи играта, е да речем оваа игра би сакала да ја видиме, предходната би сакала да ја видиме завршена и издадена.
всушност треба да почне да бара или да ги ја представува својата игра, да ја презентира и понатаму да ја работи играта, но да ја презентира пред издавачи и инвеститори и тие всушност еден од нив ќе реши дека оваа играта која што сака да ја имаат во своето портфолио и на таков начин тргнува доработката. Издавачот, инвеститорот испраќа финансиски средства и нормално дава насоки за тоа што има повеќе искуство што бара на својата платформа или таму каде што ќе ја пласира играта. Така да, всушност, таа комуникација на крајот овозможува завршена игра. Имаме издадени игри во Македонија. Македонија реално има правев на едно истражување, кое што мапирање на гейм девелопмент индустријата, поддржано од Британски совет пред неполна, всушност точно пред една година беше истражувањето и заклучивме дека имаме 21 студио во Македонија, што не е многу да ви кажам. Меѓутоа некои од нив и ние ги дознавме во тој момент заради тоа што луѓето си работат со странство и баш и немаат потреба од тоа. Точно, нашата земја и не е пазар. Нашата земја всушност иако имаме многу геймери, се уште не е оној вистинскиот пазар за продажба на игри. Игрите се продаваат во Америка, се продаваат во Јапонија, се продаваат во Западна Европа, се продаваат во земји каде што претпоставувам дека финансиски се поспремни луѓето. И всушност, секогаш кога тргнува една игра од тука, си го наоѓа пазарот на, најчесто во Америка, но си го наоѓа пазарот на надвор од земјата. Па да, тоа ја знам за еден пример, во Србија, играта Топ Елеон, што е на најпознатите мобилни игри за поврзана со фудбал, таа е правена во Србија, има толку многу популарна е во светот, така што секогаш е и нашите деца имаат пример дека една нивна игра во иднина може да стане светски популарна. И Србите немаат застанато само тука, значи Србите имаат и други игри издадено кои што се успешни. Хрватска има одлични игри уште далеку пред сите други со Serious Sam. Не знам кои игри се популарни во Бугарија, но знам дека имаат многу студија и дека тие најчесто издаваат игри поврзани со војни, да речеме, War Games, нешто така би било. Мислам дека Словенија е повеќе поврзана со casual games, од она која што личи имам искуство, меѓутоа тоа не значи дека не се прави во позадина некоја друга игра. Да. Бидејќи како организација учествуваме на учествуваме на еден настан секоја година кој што се одржува во Полска и каде што сме во жири на игрите од Источна и Централна Европа и можам да ви кажам дека Централна и Источна Европа има многу креативна индустрија. Па многу геймери мислам дека има баш во тие држави, некако е јас кога растев секогаш на тие игри која и да било, секогаш тие мулти што биле игри, секогаш имало со некој дали Срби, Полјаци, Руси, некој такви да. Да. И сега може да замислите дека од тие луѓе, затоа што и тоа е една од целите на нашата организација, децата, односно младите, не само да играат, туку и да создаваат игри, се може да замислите дека сите тие умови кои што млади паметни луѓе кои што знаат како точно функционираат игрите, веќе се насочуваат кон тоа да креираат игри не само кај нас, значи секаде. Е тоа и всушност добиваме нешто кое што е од оно кое што го видела, ама го нема она што го што сака да го видат и сега тие го прават точно тоа што сака да го видат во игрите и така всушност расте индустријата. Тука да и таа креативност на младите се шири и станува се поголема бидејќи можеби со една идеја што имале каква сакале игра да направат, тие сега имаат можности и технологија до тоа ниво каде што можат точно таа игра што сакаат, што некогаш мислеа дека сакаат да играат, сега можат да си ја креираат. Малку околу игрите, за кои уреди се прават игрите во Магда? Дали е се тоа за мобилни, за компјутери, за конзоли? Да. Е сега вака, во Магда конкретно не правиме игри. Ние само ги поврзуваме луѓето кои што прават игри и ги ја поддржуваме целата индустрија. Всушност, нашите студија, македонските студија, кои што вака би ги лоцирала дека најмногу се наоѓаат во Скопје, во Охрид, тоа е многу интересно, и во Битола. Значи, тоа се три града во кои што, а верувам дека ги има и во други градови, кои што дополнително ќе ни кажат, ама и ние правиме игри. Значи, игрите кои што се прават во Македонија се прават за сите конзоли. Зошто за сите конзоли? Заради тоа што издавачот е тој кој што кога тие ќе допрат до издавачот, издавачот ќе каже ова игра ќе оди на Xbox, оваа игра ќе биде за некоја друга платформа. Оно кое што знам дека е недостига во Македонија е да можат да увезат одреден хардвер, на пример PlayStation Development Kit не може да се увезе надвор, мислам од Европска унија, ниту ние, ниту Србија, што е чудно бидејќи на толкава индустрија во Србија не може да го увезат. Единствен начин да се добие ако си има
има компанија во земја каде што може да се увезе, па преку таа компанија да стигне до Македонија. Значи, имаме такви, да речеме, пречки. Кога некој би рекол, ама јас сакам да работам на PlayStation, не измени се, твојата игра ќе мора сепак да оди само на Xbox. Меѓутоа, ако издавачот е од некоја друга земја, тогаш и PlayStation е достижен. Односно, ако е од земја од која што и можно е. Steam е место каде што многу често ги гледаме македонските игри и тука и веќе треба да зборуваме и за следното нешто кое што најчесто ни го кажуваат како проблем, еднаш плаќаат данок на Steam, стигнуваат парите во Македонија, уште еднаш плаќаат данок на парите во Македонија, така што тоа двојно оданочување единствено може да го избегнат ако повторно имаат компанија која што е во Америка, па е таа компанија го плати само данокот кон Steam, па ги исплати во Македонија, ама не е тоа начинот. Начинот е нели да се најде решение компанијата да не мора да отвара подружници на светот за да си ги добие средствата. Тоа е оно кое што кај нас се случува е дека имаме мобилни игри, дека имаме игри кои што се на Steam, дека имаме игри кои што одат на платформи, дека имаме игри кои што се пробиваат во сосема други сфери, како едукативни игри, како игри кои што се за тренинг, како луѓето работат најразлични нешта, работат игри кои што, кои што им се потребни на компанији, да речеме едно од предавањата што го имавне, баш на Global Game Jam, беше за тоа дека беше од фирма која што работи игри за, да речеме, како да ви ги објаснам, компанија која што си развива туризмот во својот град. Европска компанија која што е, и всушност тие ја работат играта, играта се става на екрани, секаден изградот, луѓето кои што како туристи поминуваат може да играат играта и на тој начин да се запознаваат со туристичките локалитети, таа, да речеме, компанија, да, таа компанија ниту работи со паблишери, односно со издавачи, ниту работи со инвеститори, тоа си е директна нарачка и си е платена од фирмата за која што е изработила. Значи, игрите секаде наоѓаат примена. И тоа е убавото денеска. А има еден многу интересен начин на кој што се денеска може да се види низ призмата на игрите и се може да се направи во тој формат, затоа што ги поврзува IT индустриите, што денеска се многу неразбиени. И да речеме, целата креативна индустрија, значи може режисерите, музичарите, односно композиторите, после тоа сите, да речеме, сите дигитални уметници, ама преку дигитални уметници и сите други уметници, за глас, да речеме, глумците и така натаму. Сето тоа всушност може да влезе и да се склопи заедно и на таков начин се прават големите, оние AAA игри. Да. На таков начин се прават кои ќе се соберат всушност најдобрите нешта од различни сфери. И кога го гледаме, тоа има огромен потенцијал индустријата. Ама ние сме уште многу-многу на почеток, со само 21 студио, од кои што, ако ви кажам, дека од тие 21 некои се индивидуални индивидуални девелопери, значи да. Еден човек фирма. Па тоа, постои ли некаква поддршка од институциите за Магда? Не, веднаш ќе кажам, не. Да. Значи, постои кон неколку фирми. Неколку фирми има добиено грантови од Фонд за иновации и технолошки развој, така да од ФИТР, така да тоа е добро, затоа што мислам дека вкупно три фирми има добиено. И мене ми се допаѓа што постои таква поддршка, меѓутоа Магда, директно како Магда, има добиено поддршка од интернационални, ајде да кажам, од странски представништва во Македонија, како да речеме Америчка амбасада за еден хајф кој што беше во Битола, тоа е една, па да речеме, еден, не е точно стартап центар, меѓутоа беше еден едукативен центар каде што се собира млади студија и тоа беше, па некаде да речеме, некаде 2015, 16, 17, тоа беше периодот на хајвот. Исто така, Британски совет го поддржуваше Скопскиот дел и ние сме со два проекта, ние сме многу задолни за тоа што во предходно многу комуницирапне со Британски совет и тие има и други настани поврзани со игри, кои што не беа поврзани со нас, но дефинитивно беа во склоп на целата сфера. Мислам дека сите се заинтересирани, но најверојатно ситуацијата во моментот е таква што секогаш кога ќе пристапиме кон некоја институција, специјално да речеме Министерство за информатичко општество,
Не е точно дека наоѓаме на интерес, меѓутоа подоцна не се случуваат нештата, најверојатно заради тоа што постојат поважни теми, а можеби ние треба да бидеме поупорни, бидејќи нели работите и кај нив се менуваат, ако се смени човекот, некогаш проектот останува во фиока, може да треба да се обратиме на следниот работен на истото место. Така да всушност треба да ја зацврстиме таа комуникација, но така нас дури кога е правено мапирањето на на креативни индустрии, игрите не се врезани. Тоа е 2007. Тогаш имаше друг тип на студија, но имаше студија за дигитални игри во Македонија, не беа врезани во не беа врезани како дел од креативните индустрија, а всушност обединуваат толку многу креативни индустрии, така да на некое следно мапирање сигурно ќе ги внесеме. Да, се надеваме. Ајде малку за околу геймерството во Македонија општо. Може ли геймерството да биде една кариера за млад човек, бидејќи еве сега млади имаат неколку примери за имавме македонски тим кој освои Counter-Strike светско првенство и тоа два пати. Имавме и член во екипата Dota 2 каде што беше европски првак. Дали се ова добри примери за младите да речат е ако навистина ме сум добар во геймингот дека можам да направам кариера во овој e-sports? Вака, e-sports е многу интересна страна во која што младите прво мислам дека треба да им се објаснат на каде одат пред тие да влезат во целата работа. Успех дека постои, постои. Кога ќе направат успех дека постојат сериозни финанси, постојат. Затоа што спонзорите кои што стојат позади тие настани се многу големи играчи на пазарот. Меѓутоа, многу е важно да се каже дека и тие кои што нема да успеат, ќе треба да најдат начин да се вратат назад во нормалниот живот. Значи, од едно постојано 8 часовно, 12 часовно, децата се забораваат некогаш. Може и целодневно играње на видеоигри. Ако не успее тоа дете, може да постои и пат назад. Да. Што би кажала јас? Значи, би кажала дека се треба да е умерено во таа смисла. Бидејќи јас не го работам геймерството во нашата организација, колегата го работи, но оно кое што го гледам дека и тој ми го советува на сите е дека ако школото е во ред, ако детето, односно младиот човек спортува, односно не го заборавил спортот, тогаш не е проблем да се занимава со геймерство. Проблемот настанува кога само се занимава со геймерство, мислејќи дека ќе го достигне успехот што го достигнале другите. Тој успех постои и огромна е можноста да го добие, меѓутоа огромна е, да речеме, ако постои 50% можност да го добие или 30% можност да го добие, тоа е сериозна сепак можност. Постои голема можност и да не стигне до таму. Како би изгледало тоа? Значи, додека оди на тој пат да стане геймер, треба да размисли дали би бил новинар, односно дали би пишувал текстови за игри. После тоа, кога веќе нема да биде таков страсен геймер или толку или да биде e-sport играч, дали би работел во маркетинг индустријата на самата област. Тоа е нешто кое што дали би развивал игри после тоа. Тоа е нешто кое што треба да си го постават како прашање, да си го постават како цел после тоа. Да речеме и било кој спортист знае дека после тоа или ќе биде тренер или ќе биде инвеститор некој во спорт. Значи луѓето си претпоставувам дека на ист начин треба да ги насочуваме и младите луѓе кои што влегуваат во e-sport. Дека после e-sportот дури и некои што ќе успеат мора да имаат екстра план. Добро е за e-sportот што, како што напоменавте, има толку голем обсек на работи кои, доколку не успее младиот во баш во геймингот, може има толку многу начини како да заработува во таа сфера, дали преку маркетинг, дали преку текстови пишувани. Така да, и како кога бевме млади, сите нашите ни вика не седи на компјутер, што се што ми викаме. И ние ни викаме. Да, и уште е така, да, но еве, сега младите пак им речат, еве, сега можам да правам пари од геймингот, ако не баш со геймање, можам со креирање на игри, што е исто така доста интересно. Да, може да работат и во било која друга област на игрите, значи не е само девелопментот, компаниите кои што ги развиваат игрите, всушност тука си компаниите кои што ги издаваат игрите. Мислам дека играчите многу почесто се наоѓаат во тие компании што ги издаваат игрите, што прават маркетинг, што треба да ги искомуницираат игрите помеѓу вака би дошло помеѓу тој што ја издава играта, тој што ја дистрибуира играта и оној кој што ја игра играта. Всушност, бившите поранешните играчи или активните играчи се најдобриот начин да им се објасни што добиваат, затоа што тие со толку многу страст ги играат игрите. Да. Тоа всушност ние го нарекуваме зависност, меѓутоа кога ги гледаме тие луѓе, тоа е всушност страст. Значи тие деца, тие млади луѓе навистина сакаат да ги играат игрите. Целата работа е да им се најде форма во која што тоа би се канализирало после играњето на игрите, кога веќе ќе станат повозрасни.
не е поентата да останат геймери цел живот, односно не е поентата да останат e-sport играчи цел живот, затоа што и никош поминува времето кога рефлексите ќе им бидат толку брзи. Нормално, тоа е дефинитивно најголемиот проблем за секој спортист. За секој спортист, да. Данила, е за крај малце да поразговараме што е следно за Магда, кога може да очекуваме следен настан, што е нивната, што може да очекуваме година? Ние се надеваме да направиме еден многу интересен настан, бидејќи иако ни е оваа година 11-то издание на Global Game Jam, нас ни е всушност 10 години од постоење. Global Game Jam почна некаде во нашата нулта година. Ние се надеваме да го прославиме 10 годишното постоење, оно кое што би сакале да го зголемиме бројот на членови, бидејќи сме останати како мала организација, така да кажам, која што повеќе ги поврзува компаниите, меѓутоа до сега не сме тргнале кон тоа да ги зачлениме во нашата организација, тоа најверојатно ќе треба, бидејќи меѓународните другите организации, па и Европската федерација, всушност вика, ако сакате да бидете наши членови, треба ваши членови да бидат компаниите од државата. И тоа е патот по кој што треба да одиме. Всушност, ние треба да продолжиме да ги мотивираме луѓето да развиваат игри, да се најдат себе си во гейм девелопмент индустријата, да бидат креативни во неја, што е многу поважно, да донесат нешто ново и да се зборува, заради тоа што имаме многу македонски девелопери кои што, и тоа најчесто се случува, значи тука се образуваат и заминуваат во странство и таму се прават невероватни работи, значи се навистина квалитетни, ние се радуваме на секој нивни успех, ама тие ќе останат таму. Ние треба да најдеме начин тоа да го направиме тука. Оно што Магда би било убаво да направи е всушност да создаде една основа и оваа основа која што имаме да ја расшири кон тоа. Да бидеме попривлечни како земја за компаниите кои што прават гейм девелопмент од странство, да отворат своји представништва во Македонија и да ја на некој начин да ја мотивираме државата да создаде услови за тие компании да дојдат во Македонија. Да, бидејќи сега во геймерството е толку популарно кај нас и овој IT сектор е толку популарен, што оваа комбинација од двете е навистина полн погодок за младите. Со тоа што ќе ви кажам дека всушност се повеќе луѓе кои што не се геймери, класични геймери, се приклучуваат на оваа сфера, заради тоа што ева, ака да кажеме дека се повеќе девојки се приклучуваат на сферата, не сите од нив биле геймери како млади, има доста што биле геймери, изненадувачки за женскиот свет, меѓутоа на секој настан имаме барем 25% девојки и секојаш во победничките тимови има девојки, значи а тие врегле да речеме од сосема друг аспект, сакале да бидат дигитални уметници, сакале да пишуваат игри, сакале да бидат музичари, па како програмери, па поинтересно име да го да развиваат игри, отколку да развиваат некој друг софтвер, значи луѓето кои што не се геймери доаѓаат од различни сфери, односно тие повторно вака би рекла. Тие ги сакаат игрите, ги играат игрите, ама не се оние долгочасовни геймери, И одличен начин е всушност да се инволвираат младите луѓе во креативните индустрии, во IT индустријата без да без да им кажеме дека тоа е губење на време, напротив, гейм девелопментот е начин на многу сериозна заработка надвор од Македонија и треба така да стане во Македонија. Да. Данила, ви благодарам многу за денешното гостување. Се надевам ви посакувам многу среќа и на Магда и на овој гейм девелопмент свет кој допрва ќе се развива во Македонија. За крај нешто последно да кажете, нешто околу Магда за крај или може да завршиме? Па можеме да завршиме, но би сакала да ги поздравам сите наши учесници, сите луѓе кои што ни со вие 10 години така не поддржуваат, затоа што нашата работа е работа на периоди. Значи ние работиме, Магда не е организација која што работи секој ден по 8 сати, ние всушност работиме од проект на проект и зависиме од тоа да речеме колку ќе проектите што ќе ги направиме, колку се интересни за публиката. Така да всушност публиката која што доаѓа да ги следи нашите конференции, која што ги посетува настаните од овој тип како Global Game Jam. Всушност, сакам да ја поздравам таа публика, бидејќи заради со нив е главната комуникација и тие не прават срекни. Супер, фала ви уште еднаш. Драги гледачи, се надевам дека уживавте ова интервју и малку појасно ви стана што е гейм девелопментот и како тој се развива во Македонија. Се надевам дека ќе останете со нас во остаток од емисијата и се гледаме.